По повод 30 август, денот на ослободувањето на Виница, група велосипедисти од општината со целосна поддршка од локалната самоуправа ќе реализираат рекреативна велосипедска тура во должина од 40 километри на релација Виница – Калиманско поле – Виница преку Јакимово, Црн Камен, Грлани и Драгобраште. Велосипедските учесници ќе имаат неопходната логистичка поддршка со соодветна придружба и ресурси за спроведување на истата. Учеството е бесплатно и во турата може да се пријави секое полнолетно лице или малолетно во придружба на родител или старател, кое се чувствува физички подготвено за повеќечасовно возење велосипед. Секој учесник задолжително треба да има технички исправен велосипед и соодветна облека според најавените временски услови, како и шише за вода. На 2 септември ќе се одржи трката Чупино трейл, која е меѓународна, односно ќе има две трки. Трка од 13,5 километри, која е наменета за почетници, за тие што сакаат да го вкусат планинското трчање, и подолгата трка, која е 34 до 5 километри, на која имаме пријавено доста познати учесници, шампиони. И таа ќе биде со старт во градскиот парк, ќе минува низ селото Липец, Блатец, се до врвот Чупино, каде ќе биде главната контролна точка, потоа се оди до одмаралиштето на врвот, под врвот Лисец, во селото Градец и пак целта е во градскиот парк. Целодневната програма ќе биде исто така во градскиот парк, почнувајќи од самиот старт со загревањето, со масовниот старт, со целодневната забава со диџеј Ерик, па се до наградувањето. Трката е од меѓународен карактер. За сега прв пат се одржува, но планираме да стане традиција. До сега имаме 90 пријавени учесници, а очекуваме вкупниот број да достигне околу 120. Сега, за сега имаме пријавени гости од Бугарија, од Србија, од Косово и од Америка. Најголемиот број се секако од Македонија. Организатор на трката е нашето друштво The Running Squad, со голема поддршка од Општина Виница, градоначалникот и локалните компании, како што се Мак Прогрес, Мебел Ви, Антура, Гирловс и така натаму. Секој учесник во турата ќе вози на сопствена одговорност. Турата започнува во сабота на 1 септември од 9 часот од градскиот стадион во Виница и според предвидената динамика треба да се заокружи во 13 часот. На крајот од турата е обезбеден оброк за секој од учесниците.